Почитуван заменик министре, не мора толку емотивно да реагирате на тоа што, еве, реагираме ние по барање на граѓаните во вид на конструктивен амандман. Нашата поента е да потенцираме и да слушне целата македонска јавност дека всушност власта лаже, ветува и не исполнува. Ние бараме само да го исполните тоа што сте им го ветиле на граѓаните. И со претходниот амандман, и со овој амандман. Ветивте помош за сите естрадни уметници, не ја испорачавте. Малтене, ветивте помош која што луѓето ја очекуваа, аплицираа, половично исполнивте, односно им дадовте помош од 1600 на околу 700 музичари. Исто и за претходниот амандман. Ветивте помош за угостителите, не исполнивте. Оние кои што не ги исполниле целосно условите, повторно се осетија дека се излажани. Сакавме овде со овие амандмани да ви помогнеме вас, а всушност да ѝ помогнеме и на македонската јавност и на граѓаните кои што ги очекуваа овие пакети на мерки. Жалам што и од оваа дебата овде денес, граѓаните видоа дека повторно се излажани од страна на власта предводена од СДСМ. Ви благодарам.